Почитувани, од март 80.000 работници ќе добијат повисока минимална плата, која ќе изнесува 18.000 денари. Тоа е зголемување за над 100% во однос на минималната плата во 2014 година во време на ВМРО-ДПМНЕ, кога изнесувала 8.800 денари. Новото зголемување на минималната плата ќе даде сериозен придонес во трајното извлекување од сиромаштијата и зајакнување на економскиот стандард на граѓаните. Сериозен напредок има и во споредбата на висината на минималната плата со синдикалната потрошувачка кошничка. Според официјалните податоци на Сојузот на синдикати на Македонија, во 2014 година, во време на ВМРО-ДПМНЕ, вредноста на синдикалната кошница изнесувала 32.133 денари. Тоа значи, за да се наполни оваа кошничка во 2014 година, биле потребни четири минимални плати. Во декември 2021 година, синдикалната кошница изнесува 35.042 денари. Со новото зголемување на минималната плата, две минимални плати не само што се доволни за да се наполни синдикалната кошничка, туку остануваат и нешто помалку од 1000 денари. Може да се споредат и цените на горивата без енергетската глобална криза, на пример во 2012 година, Евросупер се продавал за 89 денари, а сега, сред енергетска криза, цената е меѓу најниските во Европа, од 81 денар за литар. За 7 години синдикалната кошница се зголемила за 9%, а за истиот период минималната плата е зголемена за 100%, со што се покажува дека животниот стандард на граѓаните е заштитен и дополнително унапреден. Ова, почитувани граѓани, е потврда за заложбата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да го унапреди економскиот стандард на граѓаните и повеќе пари да завршуваат во семејните буџети. Достојни плати, вреднување на трудот на работниците е нашиот приоритет на кој продолжуваме да работиме. Благодарам.